Почитувани представници на печатените и електронски медиуми, почитувани граѓани, добар ден, ви благодарам на новинарите за вашето присуство, да ја слушнете и мојата версија за вистината. Последните неколку денови, неоправдано, изложен сум на организирани жестоки напади и навреди со недолични, непристојни, вулгарни, уличарски зборови и со закани по мојот живот со зборовите треба куршум за градоначалникот на РС. Во висока политика на разни должности, уште од времето на младинската организација од 82 година се наоѓам, но никогаш досега претходно ова што се случува не ми се случило. Многу ми е жал што постојат такви луѓе, полни со негативна енергија, кои во себе мора да се длабоко несреќни, штом се обседнати со толку лоши, злобни мисли. Тие лажни патриоти на некој начин се злоупотребени од нивната партија, од одредени центри на моќ, од неодговорни поединци, новинари и портали, кои со објавување на неточни, непроверени, злонамерни и тенденциозни дезинформации кај горе наведените луѓе поттикнуваат говор на омраза и насилство. Ве известувам дека преку Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство ќе покренам постапки и дека ќе ги искористам сите правни средства предвидени со членовите 144 и 319 од Кривичниот законник на Република Македонија за да се заштитам себе си и моето семејство од говорот на омраза, навреда и дискриминација, од поединците кои пишуваат тешки вулгарни навреди и ми се закануваат со физичка ликвидација на социјалните мрежи и од порталите кои поттикнуваат и објавуваат такви содржини. Центрите кои ја скроиле оваа црна, морбидна кампања знаат добро кој сум јас, знаат дека не сум таков како што сакаат да ме представат. Тие всушност се плашат од мене, од мојата работливост, честен, одговорен и домаќински однос, од угледот што го имам меѓу граѓаните и од моето влијание врз граѓаните, што може за нив да биде голем проблем пред референдумското изјаснување на граѓаните. Всушност, јас сум само колатерална штета од вкупните политички здвигнувања во нашата земја.